Почитувани, добар ден, време е за црвена линија. Два трансформатори тешки над 30 тони се превртени, подстаницата е уништена, а штетата се проценува на околу 5 милиони евра. Како е можно ваква кражба да се случува со месеци без никој да забележи? И оно што прашуваме денес во црвена линија секако е до кога ќе се краде државниот имот, а никој да одговара. Почитувани, секако не заборавајте дека за учество во црвена линија се што ви треба е да го завртите нашиот број 023070005. Се разбира веднаш и целосно да ви биде намален тонот на телевизорот и секако да не користите при излагањето, односно вклучувањето во програма интерфон и спикерфон. Зборувајте исклучиво преку телефонска слушалка. Пред да преминеме на дискусијата со вас, ќе ве упатам и на Инстаграм. Се разбира, оно што ви треба е нашиот профил, а целта е да учествувате во не само во денешната анкета, туку во сите анкети кои што ќе следуваат на црвена линија. Така да денес, доколку не заследите на Инстаграм, црвена линија е секако профилот на Телма телевизија и кликнете на Инстаграм стори, ќе можете да ја видите анкетата. Еве како изгледаме на Инстаграм стори. Прашањето е каков епилог очекувате, почитувани, за оваа кражба? Две опции за одговор. Под А, сторителите ќе бидат откриени и казнети, или пак под Б, и овој случај ќе остане без епилог. Учествувате во анкетите така што кликате на полето кое што го содржи вашиот одговор. Значи, одговорите не ги впишувајте не ги давајте преку инбокс, ДМ и така натаму, бидејќи така не влегуваат во пресметката на резултатите. Резултатите од анкетите, ќе потсетам, се пресметуваат во проценти, а ги објавуваме конкретно секој едно издание на црвена линија, како и објавени ќе бидат на Инстаграм стори во следните 24 часа. А сега е време да ве слушнеме на 023070005. Црвена линија, почитувани, денес ве прашува до кога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговара. Добар ден. Добар ден. Дали имаме некого на линија? Јас ве слушам одлично. Одлично, јас веќе ве слушам одлично. Повелете, еве, според вас, кој е одговорот на ова прашање? Одговорот на ова прашање е дека виновниците нема да бидат ниту најдени, ниту казнети, како за се досега, за сите крупни работи што се случуваат во Македонија. Ова е за во рубриката верувале или не. Прво, значи, тоа не може да го направи еден човек. Се работи за огромна маса, се работи за огромна тежина, се работи за вадење на бакар од трансформатори. Значи, тоа мора да било група на луѓе, мора да биле некои кои добро ја познаваат работата, луѓе кои имаат познавање од електроника, електрика и машинство. Што би рекла јас, некој веројатно од внатре кој добро знаел дека нема ни висок напон, таму нема ништо. И се тоа ќе биде како и се друго досега попапала маца 5 милиони евра. Ова е трагедија, ова е невозможно, ова е доказ дека ние повеќе држава немаме. Толку. Поздрав. Благодарам. Секако покуси од предвидените 90 секунди, но големо благодарам, бидејќи практично со вас ја отвараме оваа денешна дискусија и продолжуваме со понатамошно вклучување на гледачи. За оние кои што можеби за прв пат ќе се вклучите во ова денешно издание на црвена линија, на напомена дека секое едно вклучување временски изнесува 90 секунди, но секогаш сте добре додени во тек на истово издание да се вклучите и повторно доколку сакате да се надополните или доискажете. Добар ден. Добар ден. Па еве, каков епилог очекувате за оваа кражба? Не само за оваа кражба. Јас не очекувам ништо од државава, затоа што се што е државно и меѓу државните, да речам, овие што работа во државни фирми, тие крадат. Приватник со приватник не може да се укради. Само од државата се кради. Државата зошто се кради? Затоа што судот е виновен. Затоа што судот не ги казнува, и то по кратка постапка. Нема вака, нема онака. Ќе земат адвокати да влечат, да развлекуваат, да размачкуваат, не брате, го донесе
за 24 сати доказ што е направено, како е, и то ќе го репнам петоструко повеќе. Па да видиш уте да ви ќе чепка. Ова и овие што се на вас горе, и судот, и полицијата, сите помагаат за крадење. Сите вика ќе средиме работа, ќе направиме работа. Овие, како реко тамо, 30 тона биле тешки трансформаторите. Тие не се крадат за 5-6 минути. Тука некој ги чувал за да крадат. Тука имало соработка од власта, од државата. Кој е тој Арамија што ќе појде тамо да одмотува, да кради, да крши, да руши и да биде чист? Не. Тоа го чувале некој, стражарчеве за да крадит. Пак се тие државни луѓе. Благодарам многу и вам за одговорите во црвена линија. Уште еднаш напоменувам, тајмерот го објавуваме од тие причини на екранот, додека трае вашето вклучување, почитување, да имате увид како ви одминуваат секундите, а предвидени се 90 за едно јавување. Добар ден! Добар ден! Дали имаме некого? Најверојатно не. Јас само, особено за оние кои што за прв пат ќе се вклучите во црвена линија, верувам ќе имаме и такви гледачи. Секогаш имајте во предвид да ви е целосно намален тонот на телевизорот, ова постојано го повторуваме. Причината е, ако не го сторите тоа и да ве превземат од режија по вртењето на нашиот број, вие апсолутно нема да можете да не слушнете и нема да имате увид дека сте веќе во програма, а ние ги очекуваме вашите одговори. Добар ден! Добар ден! Дали ме слушате? Да, одлично, во црвена линија сте. Благодарам. Сакам да кажам дека во вашата анкета освен А и Б недостасува под В. А тоа би гласало сторителите ќе бидат откриени, но нема да бидат казнети. Ајде да покажам и анкетата додека трае јавувањето. Така, значи вие сметате дека треба да има и опција В. Сторителите ќе бидат откриени, но нема да бидат казнети. Ќе им биде простено со некаква условна казна. Ето така. Според вас, еве како е можно да бидат отстранети? Можно е. Токму тие што се вработени таму, тие што се чувари, тие ќе дрчуваат стража, другите ќе крадат и така. Не ја доживуваат државата како своја и ја ограбуваат. Ето тоа. Со оглед на тоа, еве и ова да ве прашам, превртени се трансформатори тешки 30 тони, како е возможно никој ништо да не забележи? Како ќе ви го одговорам? Има еден вид во кој србите велат шта зна дете, шта е 3 тона. Смешно, ама и тажно. Благодарам, пријатно. Благодарам многу. Сега кога останете и проследете го ова издание до самиот крај. И сега кога во продолжение веќе подсетиме од низата прашања, едно на црвена линија која го патуваме до вас, почитувани. Според вас, како е можно да се превртат трансформатори кои што се тешки по 30 тони? И до кога ќе се краде се што е државно, никој да не одговара? Добар ден! Добар ден! Добро, во време, за да не биде само да ме слушате добар ден додека се конектираме, сега кога ќе ве подсетам дека простор за учество во црвена линија имате на Facebook. Значи, потребно е да го заследите нашиот профил, вака изгледаме таму. Прашањето е до кога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговара. Добар ден! Добро, најверојатно може би е дојдено и до блокада на линијата, ништо не би не изненадило, но секако има огромни реакции и голем број на коментари, па ќе почнеме веднаш со нив. На прашањето до кога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговара, еве што напиша Тихидон. Што разбираат деца, еве и Тихидон го повторува она што го кажа гледачката пред малку. Што разбираат деца, 1 тон ли е или 30 тона? Траело со месеци и никој вработен не забележал ништо. Во таа приказна ни децата во градинка нема да поверуваат. Епилог. Кучињата и понатаму ќе продолжат да си лаат, а караванот ќе се врви. Благодарам, Тихидон. Добар ден. Ало, добар ден.
Па еве, кои се одговорите на нашето прашање до кога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговара? Дали ме слушате? Да, ве слушам, Тина. Повелете. Прво вака, ја по моје мислење, ова не е случајно, зашто пак ова не е прва кражба во пошта. Значи, знаете дека имаше кражба со пари, па не знам што друго, и сепак ова мора потхитно да се реши. Според вас каков епилог очекувате еве од по оваа кражба? Епилог, значи, ја мислам дека ќе се реши позитивно, меѓутоа пак треба државни институции да преземат ова најозбилно, да се воведе ред. Еве, според вас, зошто никој не е забележал оваа операција, која мора да признаеме воопшто не е едноставна? Ма ја чисто сумњам дека никој не забележал. Значи, виделе некои луѓе сигурно, меѓутоа никој не сака да се плетка во криминални действија. Според вас, дали тоа значи дека никој не сака ниту да пријави криминални действија? Тоа не можам да ви тврдам и не можам да знам. Меѓутоа претпоставljam дека невозможна мисија е никој да не види и никој да не знае што се дешавало, затоа што тоа не се работи за 5 минути нешто некоја кражба, меѓутоа тоа е. Така, благодарам многу за одговорите, секако за учеството во ова денешно издание. Проследете го до самиот крај. А јас ве упатувам секако не само во однос на темата за која што денес зборуваме со вас во Црвена линија, туку и за да бидете навремено и целосно информирани, се што ви треба е сајтот на Телма телевизија. Затоа, почитувани, уште во овој момент кликнете на telma.com.mk, а насловот на кој што бараме да го задржите вниманието е секако следниот: оштетена железничка инфраструктура од електровлечната постаница Драчево, украдена опрема вредна 5 милиони евра. Па ајде сега од вас да слушаме каков епилог пред се очекувате како граѓани по ова навистина една комплексна операција, бидејќи ќе потсетиме дека два трансформатори кои што се тешки повеќе од 30 тони се превртени, бакарните намотки се извадени, постаницата е уништена, а штетата се преценува на околу 5 милиони евра. Докога ќе се краде се што е државно, никој да не одговара. Добар ден. Добар ден. Тие се превртени и ја некои јаки мажи што отишле таму, гурале па ги турнале долу. И после си ваѓале со месеци таму, валда имале чувари што ги чуваат. Него слушнав на вашава телевизија некои стоматолози и тие краделе таму со картички, им пренесувале пари за да полагаат испити. Зато тие го бараат да полагаат на албански јазик. Ве молам да се навратиме на темата, го знаете правилото. Според вас, до кога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговара? Стално ќе се краде. Никогаш, док не се превземи мерка, судот реков, судот, полицијата, тие да се казнуваат. Судот да се казнува, полицијата да се казнува. Зошто? Затоа што не чуваат, затоа што не судат. И од тука, вика ќе средам ја таму имам мој твој. Тука е проблемот. До тогаш, додека не се застани, секирата горе да сечи. Да не сме никој главата да дигни горе. До тога ќе се кради. Затоа што ова како мода има крадењево, како луксус. Да направи нешто, вика имам, ја ќе го средам то. Удрете, носете, крадете, ќе го направиме. Тука е целиот проблем. Во системот, во законите. Добро. Ако тоа се, големо благодарам за одговорите и секако за учеството во Црвена линија. Почитувани, секако ќе потсетам да имате секогаш на ум да се држиме и до темата за која што зборуваме. Мислам дека сосема сме јасни, прецизни и верувам дека секој еден од вас и има одговор на прашањето до кога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговара.
Секако се наметнува и она прашање како е можно вакво нешто да се случува со месеци. Според вас, еве, дали некој од вработените воопшто забележал, зошто не забележал? Тоа е она што сакаме да слушнеме денес од вас. Добар ден. Здраво, Здраво. слушаме. Одлично, повелете. Па јас ќе ти кажам како иде таа работа. Ремонт се прави пола година вишам дека на тоа делница, на тоа место тука. Тука е ВП, така ги викаме ние, скратена или електроблечна постаница. Таа работи на приемен напон од 35.000 волти, дава на излез 25.000 волти. Сега рашунајте, кога е она под напон, нека проба, нека влезе некој внатре, ќе видиш ќе го снајде. Имаше дури еден несреќен случај со двојца погинати вработени кои, мислејќи дека е све во ред, исклучено, влегле внатре и струјата ги тепа. Така да некој да влезе внатре, а да не е исклучена струјата, тоа треба да биде нешто значи со лудило споредено. 35.000 волти не е малку, не е шала. Ова е у договор со највисоките органи у железница. Тие диспечерски центри што се таму, што го палат и гасат напонот у таа ЕВП. Тоа е направено по времето на ремонтот, така да има една друга ЕВП у Миладиновци. Таму таа сега работи како резервна за оваа, бидејќи ова е уништена. Ова не е за еден ден уништено, е уништавано во континуитет со таа градежната оператива, таму има секакви машини. Благодарам многу за одговорите. Напомена, почитувани, само внимавајте и на времето кое што е предвидено да биде за едно јавување 90 секунди. Уште еднаш му се заблагодарувам на гледачот за учеството и сега го потсетувам, добре дојде некако и секој ден од вас повторно да се вклучите ако сакате да се надополните. Инаку, сега ве префрлам на telma.com.mk, секако редовно кликајте за да се информирате, а во однос на оваа операција ќе потсетиме дека при кражбата биле насилно превртени два големи електроенергетски трансформатори, секој со тежина од над 30 тони. Од трансформаторите било испуштено и истурено трансформаторско масло, додека бакарните намотки и другите вредни компоненти биле целосно отстранети и украдени. Од подстаницата се украдени бакарни жици, бакарни шини и прачки, како и практично сите уреди и елементи неопходни за нејзино функционирање. Со вакво противправно дејствие, објектот е доведен во состојба на целосна нефункционалност. Според првичната проценка, директната материјална штета изнесува околу 5 милиони евра, а ова е дадено во соопштението. И сега ова, кога го слушате, почитувани, каков епилог очекувате по ваквата кражба и според вас, еве, зошто ништо не е забележено, не е евидентирано, не е пријавено, бидејќи сега го станува за една комплексна операција, подобро да речеме кражба. Добар ден. Добар ден, Тина. Ве слушаме, повелете. До кога ќе се краде? Ја ќе ви кажам. Ќе се краде се додека секој еден адвокат што го брани, старанката што изгубила и адвокатот го брани. Адвокатот, што старанката губи, адвокатот сместа у затвор. Сместа адвокатот што брани Арамија. Тоа треба да се изгласа у закон. Крадеш ли, адвокатот те брани, шом те брани, а губиш, адвокатот у затвор. А некако Артем Груби толку пари украде и домашен притвор. Адвокатот кај негов, што го брнеше. Адвокатот е затворање. Тоа крај ќе дојде тогаш на се. И судијата изгубили, и судијата и адвокатот одма директно преку ноќ, како Азем Власи што го снема преку ноќ. За еден збор за Југославија што рече, преку ноќ го снема Азем Власи, тоа го знаат по старите луѓе. Така и за адвокати и за судиите. Губшли предмет, затвор. Адвокатот ќе брани Арамија. Еве, според вас, зошто не е евидентирано, пријавено, забележано
од страна на вработените? Тоа е клапа, Тино. Тоа е клапа, кој знае колку тоа 30 тона треба дизелица таму. Так, благодарам многу за одговорите во црвена линија. Одиме на Facebook. На прашањето до кога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговора, Славчо Малиновски напиша: се додека политиката на неказнивост е присутна, додека не се донесе закон за потекло и одземање на имот по кратка постапка и затворски казни, најмалата од 10 години, криминалот ке света, Македонија ќе биде се поукрадена и посиромашна. Благодарам, Славчо Малиновски. Продолжуваме со вас во живо. Добар ден. Добар ден и убав ден, ако сум јас. Вие сте сега, ве слушаме. Што да кажеме, дефинитивно организиран криминал, кратко и јасно. Значи, сите гледаме, знаеме што се случува, вие тоа да го направите за кратко време и да превртите толкава тонска килажа, мислам, тоа е, како да кажам, филм. Ако некој така го каже, дека може некој да го направи. Меѓутоа, не знам, ова државата треба да стварно треба веќе да почне, ако нешто прави, значи ако правиш, прави до крај. Казнува, не е затвор. Мене затвор воопшто не ме интересира. И нека не мора да ги затворат. Парите ме интересираат. Значи, дај да видиме тие луѓе каде се парите. Дај да видиме во кој отпад се однесени тие тој бакар. Или во некоја топилница директно. Значи, не може, мора да се види. Или се однесени во отпадите, или во некоја топилница. Значи, тој бакар негдека е однесен, за тоа е следемени пари. Така да, ова треба да се истражи убаво и парите да се вратат. Значи, секое затварање може да биде некој стварно, ако направи, ајде да кажам, убиство или тие веќе некое поголемо дело. За вакви кражби затварање. Абе, пари. Што правиме ние кога пари не можеме да земеме, ќе го затвориш, ќе лежи. Секој ќе лежи за тие пари, секој ти вика за 500, 200, милион евра, ќе овакво. У продавница, ако украдеш, 10 струко плаќаш. Овдека ништо, никој. Значи, треба озбилно држава да казнува. Благодарам многу. Подсетувам сега кога внимавате на тајмерот. Одеме сега, подсетувам дека црвена линија темите паралелно на Facebook, покрај тоа што ги објавуваме на нашиот профил, практично на нашиот зид, се објавуваат и на профилот на Телма телевизија. И тука пристигна голем број коментари. Црвена линија има денес објавено и анкета на Инстаграм. Прашањето е и тука во описот се разбира на темата. Каков епилог очекувате за оваа кражба? Опциите се под А. Сторителите ќе бидат откриени и казнети, и под Б. И овој случај ќе остане без епилог. Но Јован Лазаровски вели да се даде опција под С. Не само што и овој случај ќе остане без епилог, туку се и ќе се краде и приватен имот. Благодарам, Јован Лазаровски. Продолжуваме со вас. Добар ден. Вака. Ве слушаме. Повелете. Добро нагласија двајца слушатели. Добро образложија, но јас ќе речем друго. Ова може да го направиме како диверзија, како што направија со другите фабрики, што ги затворија, и сега газдиве наши добро, фабриката е затворија, ама материјал ќе ви даваме вашата фабрика да ни произведува тоа и тоа. То тука го имавме да произведуваме. Така му тоа доаѓа, ќе не напратуше малку сите легачи. А и овие, не знам што градат градители и они. Но за среќа не му текнува некому, па и шините скроз да ги извади, па да нема ич воз. Значи, можеме да направиме со возна линија насекаде по Македонија. Но запнавме некаде по некој планини, каде што не може да помине ни мравка, па правевме. И сега, ова, што рече дизелица, оно и што рече 3, не знам колку волти таму, струја напон, ова, парите да се вратат, барем може да се најдат кратите. Ама ако ги откриеме тоа како да се некои диверзанти, како сега да земаат нашите рудари, да почнат да си барат нивниот дел и да ни ставаат динамит на сите. Добро, благодарам за одговорите и учеството во црвена линија.
одиме со она што како одговор го даде и Тихомир Спасовски на Фејсбук. И Македонија нека влезе во Гинисовата книга на рекорди. Закони, закони, само на хартија. Се е пропаднато судскиот систем, полицијата и јавното обвинителство. Само црни сценарија, државата на колена. Ке ги откријат, но благодарам Тихомир Спасовски и каков епилог очекувате, почитувани. И секако сакаме да слушнеме од вас докога ќе се краде се што е државно, а при тоа никој да не одговара. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Добро, одам виднаш на Фејсбук, бидејќи навистина тука имаме огромна активност. На прашањето до кога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговара, Марко Поло пак напиша: се додека институциите ги штити, ќе има и кражби. Откако ќе ги фати, треба брз и ефикасен процес, каде за 21 ден ќе бидат осудени и оштетениот да се обештети на секој можен начин. Се додека краците, почнувајќи од политичарите па надолу, се толерираат, тоа испраќа сигнали дека крадењето се исплатува, зошто поминуваат неказнето. Еве и сега кod црвена линија има едно прашање, почитувани, како е можно вакво нешто да се случува со месеци, а никој ништо да не забележи. Добар ден. Добар ден, убав ден. Како сум на линија? Да, па како е можно никој ништо да не забележи, а трае со месеци? Многу едноставно. Прво, тоа е мафија која е организирана, не може тоа без полиција, без раководството на институцијата да се украдат толку, значи 5 милиони евра вредност, значи некој да се држне да го направи тоа, значи без споразумно меѓу нив нема шанса да се направи. Тука да се турнат два овие трансформатори по 30 тона. Тука се работени минимум 7 до 10 души, значи меѓу нив тие да се договорено и тоа да не е некој толку голема организација, само по покровителство на раководството и тие се чувале. Сега ова ќе го помрзна и со пожарите, и тоа е тамо да речеме краѓа. Значи подметнуваат пожар да краде дрва, да купи ефтини дрва. Еве, јас ќе се кажам вака, сите што прават вакви недела, нека кажете вие како медиуми колку од нив се казнети и која е казната. Сите тие одат на опомена, предупредување, минимум на минимална казна 200-300 евра, а земал 5 милиони евра. Ја мислам дека секој еден ќе се напати да оди да украде нешто, ама да добие 5 милиони евра. Се додека казните не се зголема, не бидат енорни, до тога се ќе биде вака и државата и сите зипа што имаме ќе испокрадат. Благодарам. Благодарам многу и вам. Повторно на Фејсбук, на прашањето до кога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговара, Георги Камилов напиша: ништо нема да се случи, пак вината е на некоја друга партија, на некои други луѓе, а ако се нивни, со 100% гаранција ќе се заташка целата работа. Па каков епилог очекувате, почитувани, после една ваква кражба? Добар ден. Добар ден, Тина. Среќен и убав ден. Среќен и убав ден и вам. Среќни македонци. Македонија е најсреќна кога се краде. Оти за сите ќе има помалку. Ти нема да ме кажеш, ја нема да те кажам, ја нема да те судам, ти нема да ме судиш и ние ќе си тие ќе си продужат да си крадат, да лажат, да навредуваат и на крајот да бидат унапредени, да бидат пофалени, а не да бидат осудени. Каде си, Македонио? Каде спиеш? Зошто вакви работи се случуваат? Зошто на еден обичен граѓанин, на еден болен, нема да му подадат една векна леп, а они украдоа тешки милиони, милиарди, никој не одговара. Никој од парламентот, од пратениците не поднесува иницијатива потекло на секој на имот кој што е голем газда. Туку сите молчат. Сите викаат
Ние сме за граѓаните, ние сме за народот. Го ограбија народот, ја ограбија државата. Они само да се на врвот. До ден денеска секој што украл, секој е награден на поубаво работно место, на поубаво да направи викендица или куќа. Така, благодарам и вам за учеството во Црвена линија. Догледајте не. Одиме на профилот на Телма телевизија на Facebook, под објавата на нашата тема и секако прашањето до кога ќе се краде се што е државно и дали некој ќе одговара. Гафур Османовски напиша: па како кој ќе одговара кога тие што управуваат со државата тие крадат? Урце Несторов прашува зошто нема чувари или стражари на виталните објекти во државата. Почитувани, како е можно оваква една кражба, една комплексна операција секако, на која што се работело повеќе месеци, да не биде забележана од вработените и да нема никаква дојава или пријава. Добар ден. Добар ден. Убав ден, Црвена линија. Повелете, ве слушам. Најубав ден. Благодарам. До кога ќе се краде се што е државно? Ќе се краде за секогаш. Ќе може да престане на 36. Сите крадат кога ќе завладе правото и правдата, а тоа нема да се случи никогаш кога ќе роде врбата гроздие. Ние не живееме во правна држава, туку живееме во празна држава. Кој дава, тој добива, а тие што не дава, него ни шмиркаат, ни речка не му ставаат. Колку и да зборуваш, толку повеќе се нервираш. Тоа е било од време мито и корупција додека владее. Секогаш ќе има неправда и кражби, допрва ќе се случуваат. Кога крадиш, не кради малку, кради за сите. 9 милиона, 10 милиона укради и никој ништо ти не може, како еве тука е нашата комшика. Никој ништо не може, 10 години е поминато и никој ништо и не може, а не некој да сточи бабчиња ќе го затворат. Тоа е срамно и жално во наша мила Македонија што се работе. Колку повеќе зборуваш, толку повеќе се нервираш. Се е кажано, се тоа е јасно, како вете, се тоа е јасно. Колку зборуваш, толку повеќе се нервираш. Што да кажуваме? Така, благодарам многу за кажаното секако во Црвена линија. Инаку од јавното предпријатие Македонски железничи инфраструктура вела дека овој настан не представува само кражба на бакари и опрема, туку тежок напад врз критичната железничка инфраструктура и врз имотот на државата и граѓаните. Оштетувањето на објекти од ваков вид може да предизвика сериозни последици за безбедноста, стабилноста и редовното функционирање на железничкиот сообраќај. Па почитувани, како се ова траело со месеци, останало незабележано и докога ќе се краде се што е државно, а никој да не одговара. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас, господине Живко, ве слушаме. Вака сега. После месец дена се слушаме то за на крајот од моите минути. До кога ќе се краде? Па ќе се краде 35 години уствари се краде, колку што сте осамосталени. Зашто се краде толку години? Па, не видов јас ниту СДС некој да го осуди политичар или премиер од една партија да го осуди другиот. Не разбирате, малце до тога ќе се краде. Каде е сега Мицкоски што се пале? Се ќе го затвори Заев. Или утре иди Заев, па ќе го затвори Мицкоски. Не. Врана со врана не си вадат очите. Ние, како граѓани, само се лажеме дека нешто може да се исправи во оваа држава. Треба нови дечки, нова постава, нова инсталација на партии. Од овие не можеш, ни некого ќе осудиш, ни ќе биди осуден. Джабе зборуваме. Од една страна влегуваат,
од другата страна излегуваат од затворот. Докажано ми е тоа уште со Соња Николовска, кој се сеќава. И на крајо му благодарам после месец дена што ме уклучи тој што ви седи на компјутерот. Благодарам многу, господине Живко, за вашите одговори, секако за денешното учество во Црвена линија. Одиме повторно на Facebook. Па еве каков одговор дала Павлина Цонеска, вели се додека има до тогаш и ќе се краде. Во Силковски 5 се напиша до бесконечност, а Зоран Радович прашува од каде дека се крадело. Па почитувани, каков епилог очекувате пост ова кражба, ова голема и комплексна операција која што штета се проценува дека е направена во вредност од 5 милиони евра. Па како го објаснувате моментот, никој ништо не забележал, никој од вработените ништо не видел, како го објаснувате ве тоа? Добар ден. Ало, добар ден, Тинче. Ве слушаме. Да ви посакам во телно убава недела. Благодарам. Убави празници, да ти кажем сега вака, да ти кажем, Тинче. Ја како што знам, за мене се кразне од почеток. Мислим од порано, але сега што е станало, тоа е чудо. За мајка ми и татко ми се кажували од порано, некој човек научил се се да празне и преку денот, ако му се нешто десило да не украдне, знаеш, не можел да спие. И украднал тој што се ставија на воловите на говедата, фрлил на таван и заспал. Значи, научени да крадат. А овој па сак државното што стана, јас сам видела со своји очи, сам опоменувала, у многу фирми сам работила и видим дека се крадне и на шефицата му викам, дај, викам, овој више, викам, не се издржува, викам, многу краднат, викам, че овој не иде, викам, нарно, викам, народот пати, ајма баш те брига, вика, земи си и ти нешто и си ќути. И ја го само така погледна, викам, учени со факултет, со еве додека го докара Македонија. Значи, почна се да иде надоле и иде и крадат. Прво, еве, па да кажем, премиерот што се закълна, што викаше една жена, никад да не се закълнеш у деца, вика, на прва бандера да те тура да те бесат, немој да се закълнеш у деца. А он се колнеше у деца, чуда правеше и еве до што биде, ја не пожелуjem на никога лошо, ама лошо прават, лошо се враќа, за тој народот си пати и уште ќе патимо, само дај Боже да се најде некој паметен овој да се сопре и овај народ малце да живне, бар младите, а ние старите, Тинче, колку толку видимо и лошо, јавно и пензии. Благодарам многу за одговорите. Продолжуваме сега со вас. Добар ден. Дали се слушаме? Добро, во продолжение само уште еднаш да ве потсетам, се уште трае денешната анкета на Црвена линија, така за вас кои што можеби малку подоцна се вклучивте, заследете на Инстаграм и кликнете на полето кое што го содржи вашиот одговор. Каков епилог очекувате за оваа кражба? Под А, сторителите ќе бидат откриени и казнети, и под Б, и овој случај ќе остане без епилог. Добар ден. Добар ден, дали се слушам? Добар ден. Од 2008 вие ме тековните емисии, да знаеш, да за граганите. Се се искраде до 98 година, кога езде со Бранко Цренковски, премиер, Владо Бучковски, премиер, Чикерина исто, НАТО пареше го амбасади. Кажете за ова, чекайте, да се вратиме на кажете ми сега за оваа кражба, слушајте ме. Како можно никој ништо да не видел, а траела операција со месец? Судиите со 91 они со Добрила Касарска, со Демишко, од 98 заедно, коалиција, заедно крадат и се богатат. И се лекции суди, дури пари од прикрило зидови. А зошто и во вработените никој ништо не пријавил? Да се вратиме на вработените. Треба замена се сменат овие суди да одговарат кривично. А они ги поддржуват од Европа, европски, они подмитуват. Хан беше, Могерини беше, Господине, дали ме слушате? Таму има вработени, ова операција траела месеци. Како објаснувате од вработените никој ништо да не пријави? И да пријави инспекциите и пријавуваат и за цените. Судите не ги казнуват. Како не? Пријавувај нема. Судите не ги казнуват заедно. Они ги бранат. Они ги бранат. Да ними човек од СДС никој не затвори. Да е од друга коалиција или обичен граѓан ќе го затвори. Судите се виновни. Се кажави вие суди со 91. Добро, благодарам многу за учеството и одговорите. Сега го останете и продолжете да не гледате
Инаку Снежана Јановик напиша треба да се фатат и најстрого да се казнат, мисли на сторителите, а Трајче Соколовски напиша додека не почнат функционерите да одговараат за пример на останатите, ќе биде како што е. А почитувани наред се рекламите. Време е да ги соопштиме и резултатите од анкетата. На прашањето каков епилог очекувате за оваа кражба под А, сторителите ќе бидат откриени и казнети, одговорија 26%, а под Б и овој случај ќе остане без епилог, одговорија 74%. Почитувани, заследете на Инстаграм. Задолжително профилите се Црвена линија и Телма телевизија, учествувајте во утрешната анкета, а тука останува да ви се заблагодарам што бевте дел од ова издание на Црвена линија, сега ко се гледаме утре во нашиот стандарден термин. До тогаш имајте убаво попладне.